Во Гостивар ќе има втор круг на гласање на локалните избори, во кои битката за градоначалник ќе ја водат Арбен Таравари од Алијанса Алтернатива и Невзат Бејта од ДУИ. Според првичните резултати кои ги објави Државната изборна комисија, Таравари на вчерашното гласање освои 15.724 гласа, додека Бејта 13.190. Разликата е над 2500 гласа во корист на Таравари, сепак тој за малку не го исполни потребниот цензус, мнозинство гласови, за да помине во првиот круг. Довербата му ја дале 49,88% од граѓаните кои излегле на изборите. ДИК ги објави резултатите за Гостивар утрово. Ноќеска пак Алијанса за Албанците славеше во штабот и на градскиот плоштад, убедени дека имаат победа во прв круг. Значи, поминуваме од прв круг со 55% од гласовите, односно 16.000 гласа од вкупно 31.000 гласови. Се надевам ДУИ да не направи сега некој криминал повторно со општинската изборна комисија. Сѐ беше, барем во прибројањето на гласови, со сите записници, овие се гласовите што се регистрирани 100% на гласачи, и им честитам на сите гостиварчани што го направија овој избор. Ние имаме уште еден мандат во Гостивар, уште од првиот круг. Иако целиот државен апарат денеска и деновите што поминаа беа во Гостивар, меѓутоа народот е секогаш посилен отколку барабите, бандите и државните институции кои што сакаат присилно да направат резултат кој што народот не го посакува. Од останатите двајца кандидати за градоначалник на Гостивар, Фадил Зендели од БЕСА освои 909 гласа, а Рената Елези од ДПА 333. На изборите за градоначалник вкупно гласале 31.524 избирачи, што е 38,88% од вкупниот број. Има 1368 неважечки ливчиња. Што се однесува до Советот, резултатот е следен. Најмногу гласови доби листата на Алијанса Алтернатива, 8856, а по неа е ДУИ со 8296 гласа. За листата на ВМРО-ДПМНЕ гласале 4300 граѓани, а за листата на СДСМ 2958. За листата на Демократската партија на Турците гласале 2815 граѓани. Останатите листи имаат под 1000 гласови. На изборите за Совет во Гостивар гласале вкупно 31.459 лица, што е 38,80% од вкупниот број на гласачи. Неважечки биле 1111 ливчиња.